Ако и понатаму има условувања и блокади од опозицијата во собранието, спикерот Тала Џафери не ја исклучува можноста повторно ковид позитивни пратеници да дојдат на гласање во скафандери. За вчерашната седница која предизвика многу реакции во јавноста, на пресконференција објасни дека бил приморан да се повика на дополнет протокол, кој уште лани бил одобрен од Комисијата за заразни болести и лично од Караџовски. На прашање за дилемите дали пратениците се привилегирани за разлика од другите граѓани, Џафери смета дека народните избраници може да работат и во вонредна и во воена состојба. Кои најсум воделја преку 1000 и колку амандмани за 3 точки поднесени од опозицијата. Кој тоа е мојот инајд? Кој е тоа мојот инајд што 2 месеци не можела да работи Комисијата за финансирање и буџет? Никој не бил загрозен затоа што со никој немал никаков контакт од тие двајца пратеници. По сите аспекти на комуникација, па чак и со комуникација со хартијата, немале контакт со никој друг. Од ВМРО-ДПМН најавија кривични пријави за сите инволвирани во вчерашните случувања, додека за СДСМ протоколите се испочитувани и ничие здравје не е загрозано. Ова ако се случувало и во нареден период, ќе продолжеле да ги носат. А луѓето кои што се во изолација со решенија дома им оди полиција, ги проверува и не може да отидат и на погреби на своји блиски лица, дури и добиваат казни за напуштање на домот. Од друга страна, позитивно лице донесуваме на работа врз основа на некој протокол. Ако сметаат на вистина дека тие двајца пратеници заслужуваат кривична пријава, слободно нека го сторат тоа. Но јас само ќе кажам дека нивното присуство беше согласно одобрениот протокол. Бисера Костодиновска од СДСМ и Мирослав Богдановски од Дом се двајцата пратеници кои во скафандери влегоа во посебни кабини во собранието за кворум за 32-та и гласање на 36-та седница, на која заедно со опозицијските пратеници со 115 гласа за ги донесоа економските закони за помош на граѓаните и стопанството.